Кумановче, младо, 20-тина години. Ново БМВ. Тато е во Афганистан. Ај. Е, па од тамо паре, бе, од куде сак ти, ај. Не, овдека ги печали. Од дома си ги донеа. Не, од дома. И ќе иде у Скопје, абе, ај, Скопје влазе, Скопје тамо, под Кале проваѓа преку мост на Партизанско, оп, полицаец. Добар ден. Сообраќајна возачка. Вади, бе. Сообраќајна вади возачка, вика: „Господине, поминавте на црвено“, вика. Значи, тоа е 350 евра глоба, одземање на возачката и три поена. Уф. Гледа го оној младо. Вика: „Добро, Исак, Исак, значи за глобата 350 евра.“ Брца дете у новчаник: „Паре, паре.“ Вика: „Еве 400“, вика, „да се почастите с колегу по едно кафе, плюс 50.“ „Добро, што правиме со возачката?“ „Возачка? Имам ја још две возачки“, вика. „Дома. Не е проблем“, вика, „еве ти го и возачка.“ „А добро, што правиме со трите поена?“ Гледа дете, гледа. „Па добро, три поена дајте ги на Работнички, што е проблем?“ Или на Вардар. Е, на Вардар ги, ФЗТ. Работнички три поена, бе, што е проблем?